почитувани мои сограѓани, ви благодарам за вашата одважност на вчерашниот најважен ден за демократијата во Република Македонија. Вие честатам победата вам, на сите граѓани на општина Прилеп. Победивте вие, граѓаните на Прилеп. 15. октомври е празник на демократијата и пример за мирно, слободно и достоинствено изразување на правото на глас на секој граѓанин на државата. Вака изгледа Прилеп и цела Македонија, која се гласа без притисоци, слободно и демократски. Заедно ја заокруживме демократската промена во Прилеп. Како градоначалник на Прилеп, заедно со вас, сега ја започнуваме битката за враќање на демократијата во институциите, за економски развој, за нови работни места, за враќање на младите од странство, за подобри услови за живот во градот и во сите населени места. Започнуваме со работа за сите ветени проекти. Заедно на граѓанскиот парламент што ќе го формираме, заедно ќе ги дефинираме приоритетите. Почитувани мои прилепчани, македонци, роми, срби, бошњаци, албанци, турци, власи, завршија делбите и поделбите, заврши дискриминацијата. Од денеска сите сме исти пред законот, со исти права и со исти одговорности. Ќе работиме заедно за подобра иднина, за развој на Прилеп, до остварување на заложбите, за живот во Прилеп за сите, во граѓанското општество што веќе почнува да очекори кон европски перспективи и сигурно иднината во европските интеграции. Ви благодарам.